Трговијата со луѓе го загрижува регионот. Само во Македонија во последните 5 години се идентификувани 33 жртви на трговија со луѓе, од кои 22 се деца. Освен што е земја транзит за групите кои вршат трговија со луѓе, Македонија исто така е земја што представува крајна дестинација за жртвите кои ги носат од надвор. Во однос на експлоатацијата, специфични форми на експлоатација за Република Македонија се сексуалната и трудовата експлоатација и експлоатацијата преку присилен брак. Користат најстрашни методи на искористување на ранливите групи или на поединци, најчесто тоа се жени и деца, преку експлоатација, насилство, закана и присилба. Несторовска исто така додава дека во Македонија се откриени и случаи на трговија каде жртви се деца, вклучувајќи ги тука и групите со емигранти кои поминуваат низ земјава. Главната причина за трговијата со луѓе се економските и социјалните проблеми на жртвите. Трговија со луѓе со сите нејзини девијации ги надминува границите само на криминогениот проблем. Особено што нејзиниот базичен мотив е експлоатацијата, независно дали е трудова или сексуална. Значи, тука станува збор и за социјалните, економските, културните и другите импликации што се длабоко интегрирани во феноменот трговија со луѓе. На денешната конференција на националните координатори против трговија со луѓе во Југоисточна Европа, исто така беше кажано дека Македонија се залага за борба против трговијата со луѓе и дека е потребна поголема соработка со цел овој феномен да биде поретка појава.